Републиката го почитува суверенитетот, територијалниот интегритет и политичката независност на соседните држави. Ова е третиот нацрт амандман за кој денеска претениците од на Комисијата за уставни прашања расправаа. Опозицијската ВМРО ДПМН праша што за возврат добива Македонија, што треба и со уставни измени да ја гарантира сувереноста на другите држави. Според министерот за надворешни работи Никола Димитров, овој амандман не е спорен, затоа што и другата држава го гарантира истото. Двете страни потврдуваат дека постоечката меѓусебна граница е трајна и неповредлива. Ниту една од страните нема да има или да поддржува никакви претензии кон било кој дел од територијата на другата страна или пак претензии за промена на нивната граница и така натаму и така натаму. Членот 3 и членот 4 од спогодбата. Секоја од страните се обврзува да го почитува суверенитетот, територијалниот интегритет и политичката независност на другата страна. Клучното прашање во однос на амандманот 35 е дали Македонија нешто губи ако декларира политичка волја и декларација дека го почитува суверенитетот, територијалниот интегритет и политичката независност на нашите соседи. Како со ова што ќе кажеме дека Републиката го почитува суверенитетот, територијалниот интегритет и политичката независност на соседните држави, ќе ни овозможи на нас пообраз за интеграција во Европската Унија и НАТО. Според собраниското мнозинство, сега е историскиот момент да се стави крај на долгогодишниот спор со Грција. На сила ја терате цела оваа работа. На сила ја терате цела оваа работа. Патос избришавте и со Македонија, и со македонскиот народ, и со граѓаните на Република Македонија. Да излезете со аргументи пред граѓаните, да го убедите зошто е штетна оваа спогодба, па како граѓански одговорни граѓани на оваа држава да излезат и да се изјаснат против поставеното референдумско прашање. Собраниската расправа продолжува и утре.